Pa se si namekaj Koloseumu. I od tuka eve je ulicata odnos proti nego San Giovanni in Laterano. Pravo po neja. Pravo dole je trkvata so grobo na Sveti Kiril. Eve, možete ih gledati. Ajde. Гроба на Свети Кирил. Строго е забранено снимање. Сепак ризикуваме. Има плочи со надписи од разни народи, од црногорците, македонци, бугари. Од украинци, од хрвати, сите има благодарност. Од Срби, македонци, бугари. Црквата Свети Климент, кај што е гробо на Свети Кирил, е како лабиринт унатре, со катакомби, со строго е забрането сликање и снимање. Темно е, не се гледа скоро ништо. Еве сме у двор на црквата Свети Климент, кај што се наѓа гробо на Свети Кирил. Разлади се па, откри што тече таму. Значи, беме, сепак во оваа црква е гробо на Свети Кирил. Беме, посетиме го, запалиме свекички и у некоја друга прилика ќе ги напишам или кажам моите импресии. Ете тоа.